Momentalno sam nogama vo učilišna sala i nije može da koristim je ta samo posle na, učilišnata nastava, što znači ne može da sabalja ako sagam da dojam da imam trening, ne možem da imam trening, bideki mnoli salava sega si je za dečine da, da imat fizička, ne može sa nije da gi prekinujem ni za nije da imam trenzi, no treba biti jedno vrno nivo. Evo može da kažem za tekvondo, neka vidat od sosedstvo do kako je, neka vidat Srbija, Hrvatska, bideki условите си окажуваат своето. Србија последните 4 олимписки игри имаат медали од тегфондо, така беше и овој пат сега во Париз. Имам, не имам туку сигурен сум сега, веќе имам информации дека од наредната, почеток на наредната година ќе се почне да се гради еден олимписки центар тука во Бутел, што може би е малце закаснување, бидејќи олимпискиот циклус за олимписките игри во Лос-Анджелес веќе почнува, но тоа ќе биде многу брзо, така да ќе биде таман пред олимписките игри во Лос-Анджелес, но условите треба бидат подобри за сите останати, не зборам само за мене. Пред Олимписките игри во Токио, условите се исти како и сега. Дури и мора да напомнам дека тогашниот директор на Агенцијата за младеж спорт после Олимписките игри во Токио, буџетот на нашата федерација ни го намали дури скоро и на половина. Пред Олимписките игри, јас сум највеќе благодарен на мојот клуб, таквондо клубот Бутој, на Македонската таквондо федерација, која што е предводена од доктор Борче Костовски, кој е воедно и мојот тренер, бидејќи тие правеа се за да не се осетам јас како спортист дека нешто на мене ми фали, да не бидам, да не осетам дека сум запоставен, како да бидам на исто ниво како што останатите спортисти што се од целиот свет. После Олимписките игри, како што ви кажав, си остана се така. Од тогашната влада имавме ветување дека ќе ни изградат и посебен олимписки тегфондо олимписки центар, но сега тоа не се случи. Од олимпискиот комитет единствено каде што взимам само олимписка стипендија која што таа е секако наменска за надпревари, за припреми за патување и така натаму. Друго ништо повеќе не сме добиле, но не се жалиме ние, ние во духот не ни е жалењето на нас, бидејќи како што ги гледаме овие услови, ние од овие услови сме стигнале до Токио, сме успеале да донесеме медал, така да продолжуваме понатака.